Јас сум Маријан Ѓорѓиевски, ова е Даунтаун Тудеј. Која вест го одбележа денот? Македонија е посетена од екстра популарната европска рок ѕвезда Јоханес Хан. Тој престојуваше неколку дена во Македонија. Од соопштението на неговиот менаџер дознаваме кои беа барањата на Хан. Тој бараше за доручек омлет со кашкавал, ручек и вечера не ми требаат, изјави. Ќе ме частат другарите. Еве, неколку информации дознавме за Хан, повеќе го запознавме каков човек е и тоа колку е тој едноставен. Тој ги разгледуваше во овие неколку дена атрактивните локации во Македонија, салите и античките театри, каде сака да прави концерт. Јоханес Хан и неговиот менаџер ни најавуваат соработка и дует со балканската ѕвезда Цеца Ражњатовиќ. Исто така се шпекулира дека тој ќе прави дуети и со некоја македонска поп ѕвезда, но за тоа тие не изјавија никакви информации. Доста фанови сакаа да имаа средба со Хан, но само на неколку верни фанови кои ни испратија молби дека сакаат да се сретнат со Хан и да го видат во живо, нашата продукција им овозможи средба. Тоа беа Никола, Зоран, Али, Тачи, Емил, Ѓорѓе и уште неколку други. Да ги слушнеме изјавите на фановите. Многу сум среќен дека се видов со Хан, многу работи си разменивме, многу добар човек е, многу, човекот ми подари мене капче и ми подари и маичка, не само капче. Некој ќе рече дека еве стегнате, европјаните се ладни луѓе, не се ладни, мене ми подари капче и маичка, две работи. Мене ми подари капче, маичка ми подари и плюс една чаша, ова само вас ви го кажувам, една чаша. Да, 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 една чаша. На никој не му даде чаша, ми даде само мене чаша. Тој имаше само една чаша во него и рече на кој ќе му дадам, една беше и рече еве, тебе ти ја дадам. Тебе ти ја дадам. Македонија стана атракција на Балканот. Следна ѕвезда која треба да дојде е екстра популарниот Курц. До тогаш останете со нас. Ова е Даунтаун Тудеј, а Јоханес Хан е ѕвездата која ја посети Македонија.